рецитации и Низ двор шета бабичка, зад грб метла крие. Пијаното куче сака да го бие. Тиде, тиде бре, куче ни едно, каков е вија ред? Имав 10 коњака, а сега се пет. Зима. Зима дојде, снег се вее, никој нема на шо да се грее. Барам шпоре, дрва, маши, мене студот ме исплаши. Е, пере, пере, си викам ја сега. Од вија студ нигде не се бега. Земи јамбол, јорган, ћебе, друго не те топле тебе. Палам ламба, струја нема. Барам гајзе, друг го зема. Оди легни си, пере, си викам у себе. Шо се праиш и ти, телебе? Чиста Дана. Едно утро Дана без прашок остана. Врти сучи лево десно, шо ќе праве, не е лесно. Кај ќе оди? Кого ќе го моле? Едно време и текна: Бишките ќе ја заколе. Сапун варе наша Дана, рано сабајле она стана. У подрумот се напика, се расцрка, се развика. Арно ама мажот ја виде и рече: „Тиде, мори кучко, тиде!“ Тага за југ. Џивџански крила како да си наметнам и на кеј тиквешијата да летнам. Да видам луда Мара, Лубаш да го видам. Е, после, ако требе, пак ќе отидам. Со другарите еднаш на серенада да идам, ма здраво да се настегам, до дома да не може си отидам. У Стар Балкан ханче да си направам, е, тоа никој не може да го заборавам. За професорите да зеам вино и ракија, многу души така положија. Сакам да си одам дома, ама пари неам. Мора шо ми е гале, од Перо назаем ќе зеам. Го пратиле дедо на нива, го пратиле дедо на нива, нафта тој да си ископа, нафта тој да си ископа. Еј, бреј, шејк дедо бреј, еј, бреј, шејк дедо бреј. Еве го дедо кај иде, еве го дедо кај иде. Со шише љута ракија, со шише љута ракија. Еј, бреј, пијан дедо бреј, еј, бреј, пијан дедо бреј. Го пратиле дедо на дрва, го пратиле дедо на дрва, дрва тој да си набере, дрва тој да си набере. Еј, бреј, дрвар дедо бреј, еј, бреј, дрвар дедо бреј. Еве го дедо кај иде, еве го дедо кај иде, дрвата други исекол, дрвата други исекол. Еј, бреј, ќе смрзнеш, дедо бреј, еј, бреј, ќе смрзнеш, дедо бреј. Иху! Зајо на пат. Го пратиле Зајо на пат околу свет, црн Мерцедес му дале и бонови 105. На скришното место под стариот бор се закна чесно со зајачки збор: „Чим ќе видам зејтин или шеќер бел, одма ќе ви пратам камион цел. Или ако видам кафе, жилети, прашок, брашно, и тоа ќе ви испратам, тоа не е страшно.“ Арно ама Зајо ништо не ни даде. Го фанале у Чикаго, прашок како краде. А и тука стана една збрка, го виделе Зајо у Париз како туѓа жена брка.